Na univerzitetot ima okolo 2000 studenti zapišeno во прва година. Тоа се бројки што се малце помалку од минатата година, меѓутоа не се значено помалку од минатата година, али трендот на намалување на бројот на студенти на високообразните установи кој таков постои, мислам дека треба на тоа прашање да се работи малце повеќе. Јас во оваа прилика ќе имам еден промотивен говор за студентите со кој сакам да ги подсетам и студентите и професорите за нивната активност во делот на студирањето, во делот на она што значи да кажеме квалитетно студирање и во она што значи обврски на професорите кон студентите. Мислам дека ќе ме разберат правилно и мислам дека ќе пратам убава порака на првиот академски час. Еве, која е пораката? Пораката е да ги задржиме најдобрите дома, бидејќи ако ги пуштиме најдобрите да одат надвор, не знам што ќе направиме со оваа држава ако најдобрите не отидат. Мислам дека треба да направиме се да ги задржиме најдобрите во Македонија. Универзитетот ќе го направи тоа што очекувате од самите студенти, што тие може да очекуваат од наставниот кадар во овие години кои што се студентите треба да бидат свесни дека само со макотрпна работа и со непроспиени ноќи и со упорна работа ќе стекнат диплома со квалитетно знаење што може да им го отвори патот во иниот живот. Секоја друга диплома стекната на поинков начин не представува диплома и мислам дека не треба да го работиме тоа.